Најпосакуваниот дедо со бела брада и црвен костум пристигна во Скопје. Со вреќа полна подароци и список новогодишни желби, дедо Мрасим посака среќна нова година на дечињата кои нетрпеливо го чека. Ги добив и ги подади, им ги дадов подароците на сите дечиња. Стигнав некако, имам уште вечерва, али веќе при крај сме, така да сите радосни, сите весели, сите среќни. Сите биле послушни цела година, ги слушале тато и мама, па штом падне мрак, ке ги чекаат подаруците под новогодишната елка. Пакетчиња, леко куцки, спортска опрема, барбеки, се само дел од новогодишните желби на дечињата. Ме се дадам раз за нова година. Пакетче. Што да имамо пакетчето? Пластелини. А, пластелини. Ти слушаше мама и тата? А ти што сакаш да одедам? Футболска опрема. Сакам поклони. Какви поклони? Са чоколада. Слушалки со микрофон и Рубикова коцка. Да видат сите среќни. Да шминкање. Дедо Мраси ликовите од Дизни филмовите приредија забава за сите деца, а хорот на златното славече е на дополним празничната магија.